Кон крајот на годината забрзување на преговорите. На маса ќе се стави нов предлог, но во вистинско време. Специјалниот претставник на Обединетите нации во разговорите помеѓу Македонија и Грција, Метју Нимиц, со нешто пооптимистички ставови од претходно, дава надеж дека е можно придвижување од мртва точка на моменталната ситуација во однос на уставното име на Македонија, со кое Грција има проблем. Нимиц разговарал со шефот на грчката дипломатија Никос Козијас за текот на преговорите и грчките позиции. Тој во интервју за независната Балканска новинска агенција открива дека климата помеѓу Македонија и Грција е подобрена, но посочува дека и обете страни имаат свои позиции. Разликите, според него, може да се надминат. Двете земји имаат позиции, може да се наречат црвени или сини линии. Постојат важни прашања во двете земји, но јас мислам дека се компатибилни. Се надевам дека можеме да ги забрзаме разговорите, започнувајќи од крајот на годинава. Прилично сум решен да го сторам тоа ако двете земји соработуваат. И двете страни дадоа збор дека се многу заинтересирани да го сторат тоа. Вели медијаторот, кој на прашањето дали ќе достави нов предлог, кусо одговара. Во вистинско време, да, предлог ќе има. Решението на името би придонело за стабилност и пријателство во целиот регион, вели Нимиц, одбегнувајќи директно да одговори дали постојат притисоци од меѓународната заедница или пак од одредени држави, за да се дојде до конечно решение на проблемот. Сите се заинтересирани за ова прашање, на позитивен начин. Претставници на одредени ЕУ земји, Соединетите Американски држави, сите имаат желба да го видат проблемот решен. Појаснува медијаторот. Нимиц одби да претпоставува исходи од хипотетички ситуации што би било доколку би било, но според него, помеѓу Македонија и Грција постои позитивна атмосфера и соработка, а за тоа голема заслуга имаат мерките за градење на доверба.